квалитетно вино и поголемо производство на насади, повеќе насади во нашите држави, бидејќи ние сме навистина регион кој што е познат во светот по производство и по извоз на вино. И јас и при обраќањето на отварањето на саемот кажав дека Северна Македонија е втора во регионот по извоз и 29-та во светот по извоз на квалитетни вина. Вие, господине Абазовиќ, исто прашање. Вие сте гостин денес. Ја честитам нашим пријателима из Северна Македонија на сјајном сајму. Ви сте јако познати по винима и заиста су она спектакуларна, по мом скромном суду, иако не сам неки велики експерт, јако сте заступени и на тржишту Црни Гори. Посебно Тиквеш, компанија нашег пријателя господина Јаневског. Тако да, надам се да сте поставили стандарде кои ќе други да прати. Иначе и у региону има пуно добри винарија, пуно добри вина, има и у Црној Гори. У сваком случају, ово е јако лепа прилика да уживамо у добрим стварима. Да пошалемо едну другачију поруку, поруку да треба да будемо заедно, да радимо заедно, да се такмичимо у квалитету. И онда уопште не е спорно што ќе неко некада да буде бољи, а ќе неко у неком другом периоду бити бољи, али што се Македонија тиче, ваша вина су феноменална. И све честитам. Фала, фалим.